Добар ден сите почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Резолуцијата на германскиот Бундестаг со силна поддршка за европскиот пат на земјата и признавање на македонскиот јазик и идентитет е уште една потврда за државничките политики на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Меѓународната поддршка никогаш не била посилна, а тоа ќе се потврдува и со следни резолуции на непријателски земји. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија со своите коалициски партнери успеа да го зацврсти и дополнително да го афирмира македонскиот јазик и идентитет. Успеа по 17 години минати во чекалната да ги започне преговорите за членство во Европската Унија. Сега, токму овој собраниски состав има историска шанса да ја обезбеди европската иднина на сите наши граѓани. Од друга страна, ДПМНЕ и Христијан Мицкоски не направија ништо ниту за македонскиот јазик, ниту за идентитетот, а уште помалку за европската иднина на државата. Резолуцијата на Бундестагот покажа дека Мицкоски и ДПМНЕ не лобирале кај своите сестрински партии, не застанале за државниот и национален интерес. Мицкоски не може да убеди неколку пратеници да поддржат резолуција, а не да направи нешто повеќе. Згора на се, Мицкоски покажа и големо непознавање на политичките односи со Германија, но и со други земји. Сега Мицкоски можеби има последна шанса да донесе државничка одлука и барем еднаш во својата политичка кариера да направи нешто за земјата и за народот. Во името на македонската иднина Мицкоски треба да ја прифати подадената рака и дијалогот да продолжи со работни групи. ДПМНЕ го промени ставот и не се против уставни измени. Прифатија дека ова собрание има мандат да ги реализира и прифатија учество во заедничката влада. Ова е добра основа дијалогот да продолжи. Сега Мицкоски е на потег. Благодарам.